Церебралната парализа се дефинира како група на нарушувања на развојот на движењата и држењето на телото, кои предизвикуваат лимитирачка активност и се причинети од непрогресивни нарушувања во мозокот на фетус или доенче. Иако нема лек за церебралната парализа, состојбата не се влошува со растењето на детето. Ова се први и основни информации што може да ги прочитате на многу места или да ги слушнете од многу педијатри. Во оваа наша флексија ќе видите една сосема поинаква страна на приказната во која церебралната парализа има централна, но не и главна улога. Ова е флексија за љубовта, посветеноста и желбата на двете сестри да го видат својот брат на ноза. Да ја фрли количката и со бастун да се врати од уште едно патување во Русија. Ова е приказната на Цуки и Тања и нивниот брат Јоце Блажевски. Сузана, или како што ја нарекуваат најблиските Цуки, е родена 1985 година. 18 месеци понејзе се раѓа Јоце. Година и 3 дена подоцна, на свет доаѓа и Тања. Мала е разликата помеѓу нив, затоа растеле, но и пораснале заедно. Церебралната парализа на Јоце воопшто не била пречка за детските лудории. Додека растеле, не дозволувале нивниот брат да се чувствува поинаков. Кога пораснале, општеството го направило тоа наместо нив. Впушти се во авантура. Но зошто? Исполни ги соништата. Избистрија главата, врати си енергијата. Замени на викенд или пак на пат без крај. Заборави на работата. Избегај од рутината. Уживај во авантурата во целосен комфор. Нова SUV гама Citroen C3 и C5 Aircross. Citroen. Ексклузивна SUV понуда веќе од 136 евра месечно со гратис пакет. Цуки, со оглед на тоа дека си година дена постара од Јоце, така и си таа постарата која што и повеќе ги памети работите, на какво детство се сеќаваш? Се сеќавам на весело детство. Секогаш на тројца се сеќавам, значи не се сеќавам на сама на една. На весело од аспект на секогаш со многу играчки, зашто ние веќе бевме тројца во сам старт, значи тоа се веќе деца кои што може да се играат заедно, не мора да викаат другарчиња. А и во секој случај секогаш доаѓаат другарчињата кај нас дома, па не знам, ете, сме седеле по цели денови и сме играле заеднички. Повеќе играа брат ми и сестра ми заедно, зашто сестра ми некако беше брат на брат ми, не сестра на брат ми. Имаше секакви игри, Јоце и не беше лишен, да речам, од некоја од нашите детски игри, затоа што не бевме воспитани во духот на дека он е различен од нас, напротив. Имаше и прилика да биде посоциализиран, затоа што е полесно кога има, да речам, лица со посебни потреби, со потешкоти во физичкиот развој, да има покрај себе повеќе браќа или сестри. Јас и сега како постара го гледам тоа. И е супер што сме тројца, нели? Не знам, еве се сеќавам на, пошто е сега зима, на зимски игри од санкање по Вардар по Кеј, каде што и Јоце е врзан за санка, значи за да не падне лево десно, ама може да падне напред. Се спуштавме по кејот на Вардар. Не знам, одевме и на Коледа. Значи се сеќаваш на убави моменти. Да, на весели, на Се сеќаваш ли кога прв пат свати со каква дијагноза е Јоце и со што се треба да се соочи? Не, затоа што ние раставме така едноставно. Тоа беше пропратно, дури и не знам како би било поинаку да би било, кога би било. За нас Јоце нема дијагноза, затоа што колку што многу се сакаме, толку и сме се карале, така да тука не бил поштедуван од некоја детска тепачка, значи. Пак ќе кажам, тоа е и благодарение на нашите родители, затоа што сите бевме исти и немаше простор. Ние не бевме свесни дека имаме брат со церебрална парализа. Од аспект на... Он имаше потреба само од помош да му се подаде чаша, да му се подаде лажица кога треба да јаде, да му се помогне во облекувањето. И тоа така, тоа беше едноставно само како потреба од помош и ништо повеќе. Кога свативме за реалната состојба на церебрална парализа и што значи, додуша, ние одевме и во здруженија со брат ми заедно. Јас и сестра ми бевме единствени под наводници здрави деца кои што одеа со брат со хендикеп во здружение на лица со хендикеп и сосема еднакво се однесувавме, со тоа што малце повеќе замаравме околу аспект на помош, јас посебно како постара, нели? Да не ти треба ова, да не ти треба тоа, дури и денес како правам истото, иако он веќе прави се сам.
тоа е нешто кое што останало, нели, всадено од детството, да не ти треба чаша вода, да ти помогнам на тој принцип. Така да неговата церебрална парализа е кога пораснавме околу, не знам, 15-20 годишни, свативме дека веќе треба да се најде решение за негово лекување, затоа што таа состојба не е болест, за среќа е состојба која што е решлива, вака или онака, значи цел живот имал масажи, вежби физикални дома, приватно платени, бидејќи за жал нели немаме институција која што може тука да учини нешто повеќе, така да станавме повеќе свесни во тој аспект дека треба да најдеме решенија, не дека нашиот брат е болен или дека нели церебралната парализа е кој знае каква страшна состојба. За среќа Јоца никогаш немал проблеми во менталното здравје. Напредуваше, учеше како и ние две. Така да, значи, повеќе обрнавме внимание на таа некоја возраст од 20 на години, кога почнавме да истражуваме и да бараме решенија за рехабилитација на страна и така налетавме на матичните клетки, лекувањето. Пред да продолжиме за лекувањето во Русија, ќе те вратам уште малку на детството. Кој од вас беше најтврдоглав, а кој најпопуслив? Не знам, јас сум најнапорна од аспект на, нели сум постара сестра. Иако сум по една година од Јоца, 2 од Тања. Не знам, тврдоглав, попуслив, зависи во која ситуација. Некогаш некој од нас знае и со глава во зид да отиде во одредена некоја ситуација што смета дека може, или да се наљутиме позитивно од аспект е сега за инет, ќе го направам ова за да испадне позитивно и успешно. Во тој аспект и сите тројца знаеме да бидеме многу тврдоглави. Попустливи, па не знам, кроз животот, самиот живот донел и многу попустливи ситуации, каде што сме требале малци да поднаведнеме глава, да речем, во различни институции, во различни друштва, па и да се прости за некој што не уме и не знае да помогне или е тап на уво или на некоја одредена ситуација каде што требало да се помогне, а не учинил или не се тргнал во автобус, например, а гледа дека влагаме со инвалидска количка. Тоа беше следното прашање. Колку често реагирањето или нереагирањето на општеството ти извадило од такт? Најверојатно со годиниве доаѓа малку сум уморна од такви работи, значи веќе. Можеби кога бев помлада и не го осеќав тоа толку многу како напор. Можеби малку се налутив затоа што луѓето денеска според мене треба да се поедуцирани, поотворени, нели за сите тие бариери, да ги кажам, во општеството што ги имаат лицата со посебни потреби, па и не мора они да прават и онака нели на Facebook сите се поддржувачи. Така да нас секогаш ни помагаат сите во автобус, а има тапи луѓе кои што ми требаше време да сватам дека они не умеат заради тоа што можеби никогаш не биле со лица со попречености во близина и не знаат како да изреагираат. И кога јас ќе уочам и ќе кажам, ве молам тргнете се, без никаков проблем сите се тргаат, дури и се извинуваат. Значи, па и не ме вади толку од такт. Зависи од расположение. Во секој случај, ако сум имала напорен ден од одење по институции и завршување на некои одредени социјални значења за брат ми, и сум се извадила од такт во повеќе различни места, тогаш им се ме нервира, инаку не. Тања пак како помала имала право повеќе да се бунтува. На Јоца наместо сестра да му биде брат. Да му биде друштво за флипери или партнер за бункери. Па како што каже сестра ми, јас му бев брат на Јоце, му фалеше секојаш брат, иако му е убаво се нас две сестри, ама секојаш кажуваше ту како немав еден брат да правиме по други глупости, нели, кои што со женско не се прават. Меѓутоа, јас се трудев да му заменам барем 50%. И правевме разни глупости, да, како што ете се сеќавам, сега пак ќе го напоменам тоа, дека бевме против сестра ми во некои ситуации, пошто она беше научникот од мала и ние стално ја зафркававме, ајде доста учиш, дојди сега играј со нас, да правиме некои бели глупости по дома. И она не слушаше, ја земавме книгата математика и почнавме ние да џвакаме, да јадеме хартија. И после тоа знам дека многу ни искара, ни мавна по едно шамарче, зашто не смееме тоа да го правиме. И не знам, ја не размислував, исто сакав само он да се смее, да е среќен.
да му исполнам барем малце од тоа што си го посакувал како дете. Кажи ми, со оглед на тоа дека си многу малку помала од него, колку често те повредуваа реакции кога луѓето не знае како да се однесуваат со него? Па да, бев бунтовна и се лутев, ете исто ко, да речем, во основно училиште, ако некогаш, иако немало многу такви лоши ситуации, меѓутоа, да речем, во една година, ако се појави една неубава ситуација, некој да нешто лошо да му каже, или зашто седиш ти во количка, или едноставно деца во пубертет, сите тие работи, нели? Сум трчала секогаш напред, прва да се тепам, за да го одбранам. Ме допирало тоа, не сум сакала да слушам такви работи. И за инее, да речам, детски инее, сум излегувала со него надвор, да се шетаме, да не гледаат, сам со намера да не седи дома затворен, за да видат дека сме еднакви. Поради тоа и славевме, пошто сме година и 3 дена разлика, секогаш славевме заедно роден ден. И дома имало по 60 деца, да сме правеле, нели, разни глупости од аспект за да не се осети дека е сам. Цуки зборува кинески и денес има свое училиште за јазици. Тоа беше на факултет, значи, студирав, па заминав во Кина со стипендија за учење, доучување, нели, за окружување на нивото, по високото ниво на кинески јазик, се вратив и продолжив да работам со кинески. Има ли работа со кинески јазик во Македонија? Има, да. Отворив училиште пред 6 години. Имам 47 ученици, деца учат кинески, сакаат нешто различно и гимнастика за умот, затоа што се развива интелигенцијата и логиката посебно кај децата. Сега си сам свој работодавец, меѓутоа колку до сега сите твои претходни работодавци имаа слух за ситуацијава со која што се соочуваш и за времето кое што мораш да му го посветиш и на јоци и на се она што правиш околу? Да, секогаш во претходното училиште каде што работев, колишките беа феноменални, помага и приватно, значи, бев и заменета кога требаше да одам со јоца на лекување. Секогаш имале и слух, и срдечност, и пријателска рака пружена. Никогаш не сум имала проблеми од тој аспект, дури кога сум работела и на други места. Има ли работи кои што замислуваш дека ќе ги направиш со јоце кога ќе проводи? Кога ќе почне само? Да, ние веќе ги правиме, нели? Пак ќе кажам затоа што ние не оставаме тие да се случат потоа, за да не го пропуштиме ово време од 30 години. Секако да, ќе патуваме заедно, ќе шетаме. Тања пак е фитнес тренер. Се што знаат и умеат, користат за да ги овозможат третманите на нивниот брат. Денес се што правите ти, Цуки, е посветено на јоце. Меѓутоа, што е тоа се што правите? Па, организираме разни хуманитарни активности од кои што би добиле некаква донација, нели? Ние од почетокот, уште од кога почнавме да кога го смислувавме третманов како би собрале пари, пошто е огромна сума, си кажавме дека нема да биде тоа апел, луѓе, аман дајте ни пари и оце дојде да се лекува, затоа што едноставно по карактер, по природа не сме такви луѓе. Секогаш се трудиме нешто да направиме и од тој труд наш да излезе нешто. Значи, да не речам, се до сега сме изработеле од овие до сегашните донации што сме ги заработиле на некој начин. Во последен период, значи, сепак сме и креативни со сестра ми, изработуваме рачно цртаме на порцелан, на чаши, на чини, изработуваме ете подароци, вина, чоколадца за слави, за прослави. Организирам, јас сум фитнес инструктор, па организирам хуманитарни тренинзи во мојата сала. Преку еден одржан тренинг, значи луѓето доаѓаат, си го плаќаат, така донираат. Значи, се што може да ни истекне. Порано, значи, собиравме преку организирање на концерти, на изложби, на представи, театри, се буквално. Ги истрошивме буквално сите можни идеи. Сега работиме само на тоа помалце да се заморуваме физички и психички, само едноставно така, со труд, да продадеме нешто, а од тие пари одвојуваме и секако со донација за јоце. Јоце од друга страна го сака Путин. Ја обожава и Русија и имал можност да ја види 14 пати. Прв пат заминал во количка, годинава заминува со дубак, а ќе се врати со бастунче. Има исти интереси какви што имаат и неговите врсници, а сака да најди работа. Последниот апел е во февруари месец повторно да заминеш во Русија. Колку пати досега ја виде Русија? Така е. До сега
Имам идено 14 пати. Имаше ли прилика да разгледаш нешто низ Москва, да ја видиш Москва? Ти се допаѓа ли? Да, црвен поштад, Краснаја поштад поправо и Коломенско е, парк Горко исто. Научи ли нешто на руски? Руски знам 80%. Ке не поздравиш ни на руски, ке ни кажеш ли барем добар ден на руски? Привет, уважаеми зрители. Се стекнали таму се некои нови пријатели? Запознали нови луѓе таму? Да, имам доста пријатели таму кои што исто ми доаѓаат на посета и помагаат околу, да не кажам, болнички работи што треба да и преводи за нешто, подршка ми се. Пријателите. Да. Последниот апел вели дека треба да ти помогнеме за да се вратиш од Русија со бастунче. Предпоставам дека твојата најголема желба е да станеш повторно и да одиш. Меѓутоа имаш ли некакви други желби? Имаш ли некакви други интереси? Така е. Па да можам да најдам да работам и те полесно. Кога би одел, полесно се наоѓа работа, полесно се живее. А што би сакал да работиш? Би сакал да работам, кога би одел, би сакам да заминам малку на брод. Да. Па, брод како брод, што ќе се најде, тоа е. Кажи ми, те интересира ли спорт? Следиш ли спорт? Па спорт, искрено, не многу. А нешто друго те интересира? Филмови, книги? Книги може читам. Книги, поише трилерски жанрови и така. Спремен ли си се уште еднаш да заминеш во Русија? Да. Во февруари треба да биде и тоа е. Гледам дека на мајца го носиш Владимир Путин. Секогаш. Го обожаваш? Да. Зошто? Па не знам, ликот, неговото дело ми се свиѓа мене многу. Животот не бил нежен кон нив, но одлучиле да ги земат работите во свој раце и по многу негативни одговори од институциите, решението почнале да го бараат во Русија. За третманите со матични клетки разбрале сосема случајно и од тогаш до денес тоа е нивната причина секогаш да можат. Како разбравте за лекување во соматични клетки во Русија? Кога прв пат разбравте? Тоа беше најверојатно пред 9-10 години. Јас уште додека живеев во Кина се распрашувавме за во Кина за матични лекување со матични клетки, наидовме на некои поволности, некои недобри работи од аспект на немаше рехабилитација таму. За Русија конкретно брат ми гледаше една емисија каде што една негова наша пријателка кажуваше за болницата, за лекувањето со матични клетки. Седнавме брат ми, сестра ми и јас заедно, рековме ајде да пробаме, ама тоа значеше ајде да пробаме за од почеток до крај, колку и да трае, колку и да биде долго или кратко, колку и да се судриме со одредени работи, да продолжиме до крај. Им пишавме на русите, добивме зелено светло и така почна се. Значи 9-10 години од прилика. Со оглед на тоа, со каков жар зборуваш за вашата близина, како браќа и сестри, несомнено е дека се она што го правите денес за Јоце не го сваќаш како работа, туку го сваќаш. Да. Нема да те прашам што се правите, тоа ќе ми го каже сестра ти Тања. Ќе те прашам од почеток, колку чина интервенциите, колку чина третманите, колку третмани направивте до сега и колку третмани се потребни за да му се исполни на Јоце најголемата желба? До сега беа 14 третмани. 15-тиот сега треба да биде во февруари здравје. Првиот третман чинеше 21.000 евра, каде што беше проследено со испитувања и рехабилитација со вежби, со масажи и примање на неколку дози на матични клетки. Наредните пати беа во зависност од тоа ние како бевме спремни финансиски, 12 дена кои што чини 7.000 евра лекувањето со 2 дози на матични клетки, 2 шприца и проследена пропратна рехабилитација и масажи по еднаш до 2 пати во денот, значи во тие 2 недели. И
грубо не знам ни сама искрено колку тоа кошташе, затоа што 2 пати бевме и на 30 дена, односно 25, со по 3 дози, тие чинеа по 20.000 евра, 19-20. Не ги вклучувам тука нели патните трошоци и останатите режиски трошоци. Не знам, да пресметаме колку е 14 пати по грубо 7.000 евра, односно по 10, да. Вела дека сме многу гостопримлив народ, дека сме многу топол народ. Меѓутоа, колку македонците имаат слух кога станува збор за донирање? Многу. Посебно на почетокот, кога имаше помала бројка на луѓе што бара решенија и помош и лекување во странство, можам и да се сеќавам дека првите 3 третмани за лекувањата, кои што чинеа од прилика 21,7, значи 35-40.000 евра грубо, ги собравме за 30 до 40 дена. Значи тоа беше звонење по телефони, организирање секакви активности, нели и Тања ќе напомене повеќе околу тие работи. Брзо, експедитивно, хумано, отворено, спремно реагирање, не само тапшање по рамо. И денеска е така, само што верувам и дека луѓето се уморија од сето тоа и лути се зашто државата не помага институциите, туку тоа е се од нашите джебови, да речем. Не е воопшто ништо да се одвои 100 или 200 денари, едно кафе или една кутија цигари во ова модерно време, денеска сите го правиме тоа, или една кафа, или не знам ситуација. Луѓето смислуваат на различни начини како да помогнат. Се многу хумани, ама мислам дека се уморни, па затоа сега и потешко одија, има доста луѓе на кои што живот е во прашање загрозен, каде што итно треба, па таму повеќе да се помогне и да се посвети повеќе внимание. Следното заменување на јодце во Русија е месец февруари. До каде сме со таа донација, колку средства се собрано, уште колку средства недостигаат? Значи имаме собрано 5.000 евра, за третманот ни се потребни 6.400 евра. Значи ни недостигаат околу 1000 грубо да кажам. Се уште не ни се пуштени парите од телефонските оператори. Меѓутоа дур ги чекаме додека се уште траат броевите, може да се донира нели на нив, па да можеме да дособереме. И да чекаме Русија да ни испрати покана со точен датум.
Се надевам негде после 10 после 15 февруари, до тогаш ние да успееме да дособереме уште 1000 и грубо за плаќање во болницата. Авионските трошкови секако се дополнително на своја рака. Меѓутоа, лесно е за тие, ќе се снајдеме на крај секогаш е лесно, кога ќе собереме главната сума за плаќање во болницата, што е најважно. Нема да те прашам која е твоја најголема желба, не се сомневам која е. Меѓутоа ќе те прашам со оглед на тоа дека си најмала од таа ваша фина дружина, ќе те прашам колку често до сега се измори од сето ова што го правите со сестрати и колку пати посака да живеете во некоја друга држава каде што некој друг ќе се секираше за село. Па јас искрено за во друга држава сакам само поради брат ми кога би требало да се живее, само поради него за од почеток да би имал конкретна рехабилитација, значи да имаше услови во нашата држава од мали ноза и оце да посетуваше таква физикална, таков тип на тренинзи со стручни лица како што има во Русија, он до сега ќе беше многу подобар, значи. Само поради тоа би сакала да можевме да успеевме, меѓутоа не бевме никогаш очигледно 100% сигурни и сериозни дека сакаме да се одиме на државава. Секогаш викавме тука сме се родиле, сакаме тука да створиме, ќе се бориме колку што можеме. До крај не сме луѓе кои што се откажуваат лесно и брзо од нештата. Упорни сме, темпераментни сме, јас сум потемпераментна и со карактер. Изморена сум од ова собирање на донации, ме нервира државата, институциите кои што се надлежни за тоа. Се даваат пари за многу разни работи, а за лекувања, не го кажувам само лекувањето на брат ми, особено зборувам за лица кои што имаат сериозна болест, кои што мораат да се оперираат за живот кога се работи, па ни за такви не донира државата. Од фондот, од тоа здравствено осигурување, сите што го плаќаме, значи. Ама едноставно тоа е тоа. Не можеме против тоа моментално, среќа што не сме се откажале кога сме добиле негативен одговор дека фондот не покрива средства и сме тргнале на своја рака, затоа што Јоце до сега немаше да оди со дубак, немаше да биде исто полн со волја и желба за да стане, ќе ни беше многу потешко. Ние растеме, созреваме со годините, старееме, Јоце ќе беше во многу потешка ситуација. Ако ние не бевме упорни, не трчавме за да организираме разни работи, за да собираме пари, за да го возможиме лекувањето таму. Така да ќе помине се тоа што сме изморени, знам дека вака ќе го заборавиме, само да го видиме Јоце. Јас ќе бидам презадоволна ако навистина после февруари, после третманот се врати со бастумче. Најпрво ќе го земам кај мене во студио да одржи еден тренинг, да им покаже на сите како се вежба, кои што се многу мрзливи луѓе, да докаже дека лице со хендикеп може многу работи да направи физички, само со упорно, со истрајно, со континуирано вежбање, само со вежбање и вежбање се станува од количка. Јас сум тврдам за тоа, нели, постојам позади тоа. И ќе биде се добро и ќе заборавиме се. Само ни треба уште малце трпение и нерви за да издржиме до крај. По враќањето од Русија во февруари, Јоце ќе оди со бастун. Но тоа нема да биде крајот на нивната борба. Во овие две сестри има љубов и енергија да одат и до крај на свет, се додека Јоце се смее. Вода која доаѓа од 400 метри длабочина. Недопрена, чиста, природно газирана вода. Од срцето на Пелистар. Вода од која единствено е одземен природниот јаглероден диоксид. Негазирана вода беспрекорно заштитена од азотната обвивка. Звук кој значи прв контакт со надворешниот свет и околината. Оној добро познат звук. Звукот на Пелистарка. Единствената работа подобра од луксус е луксус по пристапна цена. Навикнете се да добивате повеќе. Повеќе технологија, стил и опрема. Tipo Mirror, веќе од 12.490 евра. Посветеноста на сестрите инспирира. Упорноста на Јоце мотивира од секој можен аспект. Церебралната парализа можем го смени животот од корен. Ама љубовта и после сите овие години испишува сосема поинаква приказна за оваа нивна дружина. Приказна во која хуманоста има сосема поинаква димензија, во која апелите за помош не се молба, туку можност да направите нешто добро за Јоце, но и за вас.
да тргнете на фитнес или да почнете да учите кинески јазик, затоа што секоја ваша акција е уште еден самостоен чекор на јоце.